Лицемерието и манипулацијата на СДСМ со граѓаните продолжува. Деновиве Битола ја преплавуваат докази за таа да стане бегалски камп. Започнаа првите чекори за подготвување на Битола за новите граѓани мигранти. Прво каже одговорница на Собранието на Република Македонија дека ќе има камп за мигранти на меѓутлија. Потоа кажа дека ВМРО ДПМН ги лаже и заплашува граѓаните. Следна фаза беше гласањето за распишување на референдум на кој граѓаните на Битола бе се изјасниле дали се за или против бегалски кампови во Битола. Во Советот на Општина Битола дојде и министерката Мила Царовска да каже дека никој не треба да се плаши и дека тоа е лага на ВМРО ДПМН. На крај, толку ја игнорира волјата на битолчани и без никакво образложение и причина, референдумот го забранија во манир на големи демократи. Битолчани вчера беа изненадени од поставените билборди, кои според на тоа што пишуваше, битолчани ги подготвуваат психолошки за нивните нови идни сограѓани, односно мигрантите. Граѓаните се изненадени со овој потек со оглед на тоа што СДСМ ветуваше дека нема да има мигрантски кампови во Битола. И на крај, добро би било да дадат одговор за тоа што се случува во Битола и да кажат кој лаже и зашто ги лаже граѓаните.